Адвокатот и поранешен државен правобранител Фехми Стафа, кој беше уапсен во декември, под сомнеж дека примил 50.000 евра, кои требало да му ги даде на судија од Скопска апелација, за да издејствува поблага мерка на обезбедување на свој клиент, ќе одговара за кривичното дело примање награда за противзаконито влијание, информираа од обвинителство, кое соопшти дека е поднесен обвинителен акт. Според обвинителниот акт, обвинетиот во период од октомври до 13 декември 2025 година, со намера да прибави противправна имотна корист, примил вкупен износ од 50.000 евра, за да посредува и да го искористи своето реално влијание со цел да интервенира кај судија во Апелациониот суд Скопје и преку давање поткуп да влијае за да се изврши службено дејствие што не би смеело да се изврши. Стафа му беше адвокат на Љупчо Пецов Ѓаволот, кој беше во бегство. Сомнежите се дека парите биле побарани за да се среди замена на мерката притвор со домашен притвор. Од обвинителство информираат дека обвинетиот побарал поголема сума, а дел од парите биле исплатени во два наврати, прво 30.000 евра во октомври, а потоа уште 20.000 евра во декември 2025. Во моментот на приведување кај Стафа биле пронајдени 20.000 евра, дел од договорениот износ. Овие пари наводно требало да му ги исплати на судијата од Скопска апелација Ѓоко Ристов, кој во јануари беше уапсен, кога истражителите открија 350.000 евра скриени во ѕид од кујната во куќата на неговите родители. Тој беше испратен во куќен притвор, додека Стафа, како што соопшти денеска Ојо Гок, обвинителите предложиле да му се продолжи ефективниот притвор.